Ви благодарам. Најпрво да и се извинам на господја Бајрамовска Мустафа заради упорноста и трпеливоста, зашто не е само денеска тука, туку помнам кога чекаше заради нашите временски овде прилики и неприлики и евеа пак меѓу нас. Тоа е првото. Второто, знаете што не е пријатно да се чита извештај со речиси 200 страници текст, кој што е вистинска човечка драма, многу повеќе наликува на трагедија. Ама јас сепак на граѓаните им препорачувам да отидат на веб страницата на Народниот правобранител и да го прочитаат овој извештај, за да видат во каков свет живееме, оти амбиентот е таков. Јас многу пати велам сега, не се работи за инцидент, туку се работи за систем. И затоа ние овде што седиме имаме посебна одговорност. Не можам да не кажам дека кога се поднесуваат годишните извештаи на народните правобранители во Шведска, во Данска, во Нов Зеланд, во Британија, целата јавност е будна, а велат дека државните и јавни службеници стрепат, да не речам се тресат од страв. Згора, во сите овие држави нема само годишни, туку има периодични и јас тоа топло го препорачувам, зашто е просветителски чин, зашто има карактер на рано предупредување, ја сензибилизира јавноста. Но, еве, уште една напомена. Сега знам зошто иницијативите до Народниот правобранител во Британија не се поднесуваат директно од граѓаните, туку преку пратениците. Значи, пратениците докажуваат на тој начин дека ги делат проблемите на граѓаните, нивниот збор, за жал, повеќе тежи и тогаш јавноста соодветно реагира. 2021 година сме, не сме 2019, извештајот е за 2019, но кога на крајот човек ги чита препораките, си вели дали во меѓувреме нешто е сменето и моето прашање со тоа ќе завршам, ќе биде до вас дали откако го поднесовте извештајот има некоја позитивна реакција за сето ова. Кога реков дека е системски проблемов, мислев и на слично и сега јас ќе апелирам на вашата и нашата совест. Прво, мислам дека реизборот 8 плюс 8 години е премногу. 16 години за една личност, па не знам и колку да е посветена. Второ, ќе кажам еве што пишуваат моите колеги по скандинавските земји, велат дека е поучно на функција да се најде човек од категоријата што можеби е најспоменуваната како субјект на повреди, и јас затоа велам дека очекував овој пат тоа да биде жена народен правобранител, а еве денеска слушајќи ги двете колешки, мислам дека кога би била на народна правобранителка жена ромка, тоа би имало особено добра порака, зашто уверена сум од она што го листав дека откако вие како заменичка народна правобранителка сте таму, сигурно сте охрабриле многу жени ромки и многу наши сограѓани роми да прозборуваат, да прозборат отворено за ова. Нема да зборувам јас денеска за конкретните случаи, бидејќи тоа ќе биде, што би рекол Виктор Иго, роман река, што тече, ама тече со болка, туку за некои тенденции. Значи, многу пати велам дека
Толку дебелите извештаи укажуваат на следново. Најчесто повреди прават луѓе на функција, луѓе со моќ, луѓе со статус. Значи, првиот заклучок е дека ние на високи функции имаме личности кои не би требало да бидат тамо. Значи, крајно време е да си го преиспитаме начинот на регрутирањето, не знам колку пати сум рекла, на државната и јавна администрација, меѓутоа, ако во категоризацијата што сама ја направив, доминираат делата направени во рамките на судството, иако тука не е главна надлежноста на народниот правобранител, тоа е многу силна порака. Многу силна порака. Особено, ми се чини една од најслабите карики во нашиот систем е управното судство и најголемиот број од овие случаи се однесуваат на повреди направени во управното судство. Па да ве подсетам, ние наградувавме со статус управен судија луѓе кои поднесуваа оставки во Државна изборна комисија. Ние имаме тамо луѓе кои немаат искуство во заштитата на човековите права. Ние имаме во сите судски институции, па дури и во судскиот совет, луѓе за кои се водат постапки. А треба да прават, да посегнат по ветинг. Тоа е многу проблематично. Значи, зошто со внимание го слушаат секаде државните и јавни службеници? Зашто себе се доживуваат и се манифестираат како заштитници на правата на граѓаните, а не на оние кои ги поставиле на функциите што не ги заслужуваат. И тамо се многу помали, понебитни повредите. Меѓутоа, реков, тие се вознемирени и треба да сме вознемирени и самите ние. Тоа е нешто што сакам да го потенцирам. Друго што сакам да потенцирам е следново. Имено, ние најчесто правиме споредби за напредокот во однос на претходната година или претходната година. Ама, видете, и единицата е поголема бројка од нула. Значи, вие ако секој чекор го споредувате и веливте ова е голем исчекор, тоа не е во ред. Не велам да се споредуваме со Данска, со Шведска, со Финска, ама можеме да се споредуваме со регионот. Можеме со Словенија, можеме со Хрватска да се споредуваме. Значи, треба стандардите да ги почитуваме во заштитата, за да речеме дека сме излегле од кругот кој што не импресионира. Значи, не позитивни инциденти, туку која е тенденцијата, како се мери напредокот, а јас со години ги читам извештаите и забележувам многу мали чекори. И тоа страшно ме загрижува, особено на крајот, кога ќе прочитам дека расте бројот на случаите, на иницијативите, па се радувам, велам пораснала свеста, ама кога гледам како се множат случаите, тоа е навистина предупредувачко. Што би сакала друго уште да потенцирам, бидејќи ние сме овде за тоа? Не ме чуди, или ме чуди отсуството на представниците на извршната власт, бидејќи тоа е законска обврска. Ама еве, сакам во една измена на законот да внесеме одредба дека при ваквите извештаи дека би требало да бидат присутни и оние од судството. Тоа не е мешање во судската власт, одговорно тврдам, ама добро е кога граѓаните не слушаат нас, да ја видат големата слика на сите оние кои што се платени за да внесат промени во тој свет,
во кој што на вистина слободите и правата не се нешто што треба да се цени, туку нешто на што лесно се посега. Најмногу ме боли, морам да кажем, кога се во прашање децата, и јас со години велам дека би сакала како Норвешка да го смениме уставот и да внесеме посебна заштита на децата. Ке ми се смеете, ама велам дека не е далеку времето кога со уставите ќе ги штитиме и билките и животните, бидејќи во овој свет нашиот живот е поврзан и со нивниот, и уништувајќи ги нив, се уништуваме себе си. Посебна приказна се разбира лицата со посебни потреби, и затоа мислам дека акцентот во идните измени законски или во креирањето на политиките токму треба да биде кон нив. Нема да повторувам, бидејќи доволно чувме примери за вознемирување, и затоа јас само би сакала да ве прашам. Еве, 2021 година сме, доаѓа времето за извештајот од 2020 година. Значи ме интересира дали вие во меѓувреме гледате некој напредок. Не сакав да ве оптоварувам и времето да ви го одземам, но кога споменав билки, животни, мислев и на еколошката заштита, во која што на вистина не само што се нарушува здравјето, туку бидејќи е сфера во која што се извлекуваат огромни профити, а такот е многу поголеми тамо, да не говорам за урбанизацијата, и понекогаш сум шокирана од она што се толерира, но еве би сакала овде ние во заклучоците можеби да нотираме исто така дека се додека нема некои други инструменти законски од типот време во кое мора нешто да се превземе, или ако нема извештаи од оние на кои што им се упатени, ама вака да седнеме за јавно да соопштат што направиле, а што не направиле, и се разбира да има одговорност, ние само ќе читаме извештаи, ќе ги усвојуваме, ќе усвојуваме заклучоци, но мислам дека навистина нешто мораме да смениме, за да не се вознемируваме, туку навистина да речеме дека овој извештај зборува дека ние сме ги кренале стандардите, дека сме станале пристојно место оти според слободите и правата на најранливите категории, се цени напредокот на демократијата. Благодарам.